Добър вечер, драги основци! Това е рап музика, слушаш! На децава! А нека тата аплауз ти ще имат завършено второ! Ще една секунда, тишина, само ти я молам за тишина. Шора псака тебе, луѓе, с ова обкружени сме, бе, кой да? Страшна работа. Хип-хоп награди 2015-та. Добро вечер, почитувани! Добро вечер, Китала! А, а! Е, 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 е! Добро вечер! Добро вечер, Китала! Добро вечер! Добро вечер! Чане, да ги поздравам Пер от Скопје, да ти ја. Да ги поздравам от Прилеп, човек.
и наградата за най-добра продукция я добия майчините от Прилеп Рикбитс Титаниум. Значи, поима не е ваме никакво обръща да се случи. Това го преберам само, сакам да се заблагодарам за наградата, сакам да се заблагодарам на град Битола. На моя човек Перо, шо ако не беше, той никога не имаше да почнем да работам со музика. И дефинитивно на сите предци, кои шо учев од нив и кои шо посветили некако време да ми помогна како да научам да работам продукција. Мислам дека имам уште многу за учење, али сепак фала, ова е огромна мотивација и фала до град Битола уште еднаш. Здраво Битола, фала луѓе за сите што дојдовте вечерва. Многу ни е драго за награда, во секој случај поздрав и до Conquering Lion. Не сам моментално тука, значи ќе ги спочитуваме од вас. Што знам, хип-хоп не е некоја музика која што треба се делат награди, али по вечерва, како што кажа Тони, изгледа дека треба да продолжиме да правиме музика. Фала ви многу и идеме далее. Колку сметате дека е ова успешно за хип-хоп артистите и колку би требало да ги има овие настани во Македонија? Па мислам дека ова е прилично важно што се случува за хип-хоп културата во Македонија, затоа што дава еден вид мотивација за понатаму да продолжи артистите и да има цел за што го прават тиштото. Сега ова само кажува дека некој го вреднува нашиот труд и дека не сме обични деца, кои ние сме веќе уметници и твориме наша оригинална музика. И мислам дека е многу битно и многу често треба да се случува. Во која категорија сте номинирани? Ние сме номинирани во најдобра продукција, најдобар бит и најдобра рап група. Од кога постоите Титаниум? Мислам, во Битола сте веќе и познати, ама од кога е составен вашиот дел? Титаниум постои од 2007, официјално со првите песни од 2008, но сега имаме три албуми, спремаме четврт, немаме спот, ама имаме многу љубов и многу креативност, па така искажуваме само преку песни. За кои се за вашите следни планови? Што да очекуваме? Може би албуми следни или слично? За наредно, значи имаме еден албум назад во Централен Запад кој што треба да излези наредно во лето. А после тој албум, да здравје Боже, сигурно ќе има уште многу, али останува само време да покажи во која насока ќе се движиме. По брат, тоа после 5 години е прв ваков голем. Про респект до Центар за култура Битола стиховно што го организира све ова што ги викна 90% од раберите од Македонија. Да, после 5 години прв многу сме возбудени. Здравје да се одржува секоја година, да стане традиција. Да доаѓаме секоја година. Да. Во која категорија сте вие номинирани? Ние сме номинирани за најдобар рап артист, за најдобра песна и за најдобра група, ама како Скопје Крю, не сме како Ексцес, ние сме делото. Од кога постоите како Ексцес? Колку време ве има на хип-хоп сцената? Па моментално сме многу свежи, многу нови, 2015-та, со тоа што ја и Тракер Андреј се споивме сега летово и почнавме сега баш свежо, првиот спот го извадивме пред некој, колку 7 дена, така беше? Околу 7 дена, иде добро, ја освеживме се, надевам, сценава според нас. Тоа е тоа од нас што имаме да кажеме, свежи рап артисти млади што денес ќе настапат прв пат како Ексцес во Битола. Тука со мене еден од организаторите на ова денешна случка, значи тоа е Кико од Стихоно. Кико, добро дојде уште еднаш во Кичо. Добро Кичо, ајде. Да, особено важно е да се напомене дека хип-хоп награди за прв пат се одржуваат во Битола и се надеваме дека ќе прерасне во традиционален настан, дека самиот фестивал, самата манифестација ќе добие традиционален карактер, така што тоа зависи од самата сцена која се надеваме и ние работиме за тоа да продолжи да живее и за да не замре во своето минато како што
како што тоа изгледа во последниот период, па така денес имаат учество на самиот хип-хоп фестивал групи од речиси од сите градови од Република Македонија, па така да дел од нив се и наградени, ќе добијат награда за тоа што се номинирани. Постојат номинации како за најдобра рап група, најдобар спот, односно видео, па групација со работка, најдобра продукција, па така и продуценти, рап артисти, изведувачи, сите имаат учество во оваа голема манифестација. И дел од нив се присутни тука, дел од тие што се присутни ќе се појават и во живо со свој настап, дел само ќе земат наградата, ќе им биде врачена, која ќе им биде доделена од дел од нашата организација. Па така се надеваме дека ќе имаме добра забава пред се и како и успешна соработка. Ме веќе 9 години. Ше еден долг роден за 9 години, за 10 години што ќе очекуваме? Нешто подолго? За 10 години некој хип-хоп награди кои на моја лична желба сакам да траат и една до две недели, да има се повеќе номинации, се повеќе активисти, учесници кои за хип-хоп сцената во Република Македонија, како и во нашиот град, да продолжи да живе и да не застане со да продолжи со многу динамичен ритм и да функционира на најуспешно и највисоко ниво. Заедно со мене вечерва и Огнен, кој е како гостин на оваа манифестација. Огнен битбокс, повеќе познат така. Ајде нешто повеќе околу битбоксот, кажи ми нешто за оваа манифестација како гостин и колку сметаш дека вакви манифестации би требало почесто да се случуваат во Македонија. Пред се голем поздрав до организаторите. Значи ова е една поголема манифестација за градот на конзулите и општо за цела хип-хоп култура во Македонија, пошто е до сега прва голем, што знам, од толку голем размер. Значи, ќе има номинации за најдобра песна, најдобар изведувач, најдобра инструменталка и доста други. Јас во оваа манифестација сум како специјален гостин, заедно со мојот друга Роберто, поздрав до него. А ние сме... ќе имаме изведба дует битбокс со виолина, кој што го практикуваме од 2009 година како прва комбинација, да речем, која што ја немаше на Балканот. До сега не имав слушна до така. Од 2009 па наваму. Битбокс да се помеша со било кој друг инструмент. Може за Америка и другите земји го има тоа, ама на Балканот бевме први, можам да се пофалам. Го практикуваш и од кога почна да сам таа љубов кон битбокса? Вага, сега да откријам, јас имам 24 години, а го практикувам од 7 одделение. А интересна е приказната, значи, јас, да не должам многу, ја добив таа идеја од битолските роми, кои што живеат во населбата Баир. Поздрав до сите, до цело Баиро. И, пошто имав баба таму, и... кога одев на поседок, тие ќе се собера на ридот и првично јас имав желба кон брейкденсот. И кога ги гледав како изведуваат сите тие финти, да ги наречам, тие претежно си носа со себе касетофон, за да можат да играат на музика. Имаше моменти кај што нема поддршка музичка и мораше некој од учесниците... Тука се најде ти. Да, мораше некој да произведе звуци и јас прв пат слушнав таму. И беше интересно, како правиш вака? Не можеш секој вака, ова уникација е. И доста ме заинтересираа првичните звуци. И немав баш извори
тој период, 6-7 одделение од кај да учам, така да долг период се посветив на основните звуци. А после, доста добар извор ми беше YouTube. Мислам, оти е од голема важност таков настан да има секоја година во Македонија. И по-често, мислам, не мора да биде само одржан у Битола, значи малку повеќе да се ангажират сите ентузијасти за хип-хопо, како ние што се ангажираме за нашата музика да биде това што сме и што направа нас како дивизија и това што сме го направили ние од музика последните 15 години од Струмица, ние сме единствената екипа што е толку влијателна од нашиот крај. Значи, го давам како, знаеш, да биде секој што може да направи нешто за хип-хопо, да направи. Това е това. Од наша страна, ние го правиме најдобро. Колку сметате дека можат да се пројават некои вакви соработки со други хип-хоп артисти на вакви настани? Па, многу може да се направи. Тука бидејќи, само тука можеш да сретнеш куп рапери на едно место. И едно е да комуницираш со артистите преку интернет, друго е кога ќе се видиш на лице место, се ствари и хемија, као пријателска хемија, разбираш, не е само ту. За нас музиката не е само да правиме, него и да се дружиме на приватно, приватно, разбираш, на приватна база. Не мора да значи ние ако сме, ако снимаме заедно, дека само сме музички поврзани. Не, дека сме многу повеќе. Нашите колаборации са повеќе од пријателства. Не е само правна музика, јас и ти, и само на песна сме заедно. Значи, ако ставам на песна, ти си ми близок човек мој. Значи, јас те имам тебе како другар у кјош, не те имам како колаборација. Не плакема ние за колаборации. Се е на другарска база. Во која категорија сте номинирани вечер? За најдобар албум. Најдобар албум и најдобра песна и имаш ти... И да, и мене ми има за најдобар инструментала за песната на Титаниум. Да, стапувате значи како одделно, како соло артисти или сте групација? Да, виде, преферираме да сме... Ето, пред некој време ме покани у Тетова, ме кажа ти да дојеш. Им реков, без дивизија не идам. Така да не преферирам сам да одам, ако не е екипата со мене. Едино одам само ако другите не можат. Значи, дефинитивно се фокусираме на сите, не посебно. Да.